Na ovo toplo teško je da se stoji samo na sonce, a kamoli da se raboti po nivi, po bavči, da se obработува tutun и слично. Ваква тешка животна судбина ќе ви раскажеме во продолжение во семејството на Валентина од Грбевци. Добар ден. Добар ден. Добар ној. Оливера. Здраво, јас сум Срце Радко. на дланка, мило ми е. Ве пријавија. Вие Да. лично не се пријавивте Да, на веројатно роднини или пријатели? Не, сваќа ни е таа. Ме пријави. Да, она, да, И ни кажа сваќа. дека Да. живеете во стара куќа и Да. дека живеете во тешки услови. Да. Што е вашиот проблем? Како живеете? Ја не знам как да ти кажам. Тешко живееме. Тешко Да, живеете? да. Од што живеете? Што работите? Земјоделие тутун. Како е во ова време да се работи тутун? Тешко се работи, тешко. Тешко. Тешко е тутуно да работиш. Станувате предпоставувам Да, рано? да. Това е да. А што да правиме? Кога одите, Радко? От 4 сата одам на тутун. Дали сте добри здравствено? Тешко е да се издржи на волку топло време. Ето, што да правиш, мора. Не сме баш добри, ама у здравството, ама што да правиме, мора да работиме, нели? Што да правиш друго? Епа, Ова ви е куќата во Да. која живеете? да, Това е. да. А каде ви се нивите со тутун? Надолу се, на полето. Далеко? Далеко, не се многу далеко, ама и не се ни близко. Така, средно. Вие двајца само го работите тутунот? И он оде помалку бере, ама не може баш да бере Супругот? много. Да, оде помалкучко бере, ама не може. Ние повеќе. Ние повеќе двојцата го работиме. А вие како? Млад сте, гледам. Како е да се живее од тутун? Како вие? Како? Тешко. Тешко е. А што ви е на вас? Имате ли некаков проблем? Това е глава. Што ти е за главата? Мигрена. Имаш главоболка. Да. Кога ги имаш тие главоболки, можеш ли да одиш да вработуваш? Не. Не можем. И тогаш Тогаш ништо лежам. лежиш, Да. дека не ти помена. Да. Темна соба. Колку заработувате од тутунот? Може ли да се помине годината од таа заработка што ќе ја направите? Оно не може да се, нели, прекара за цела година, ама ќе си спараш и мора да прекараш за това. Иначе не можеш така да прекараш цела година од тутуно само. Ама Колку од прилика, земавте лани од тутунот? 150.000 дали сме земали. Не знам, точно не знам, нели баш, И ама тие треба да толку. ги распределите Да, за цела куќа, цела фамилија, да си го определиш. Друг приход земате ли? Не, да, ништо. Зошто не земате? Па нема, не им дават. Не ви дават никаква Да, помош? не. Се што земате со... тие Со наша деца, под, што се да, со наша, се. Од наша под си се. Нема никаква примање од државата, ништо. А супругот работи ли со вас? Абе, оде, ама не може да работи како што треба, нели? Помалку, така како дома да не е, нели, сам да не го остава. Иначе не може он толку да работи, не. Толку способен. Не. Добар ден, Оливера. Како живеете, како работите, како го поминувате животот? Да не можеме, да тешко многу, скапо се, не се купува ништо. А што ви е на вас? Зошто не можете да работите? Да така не можеме. Не сте добар. Трема имам, како стагнал сум у градците, така, да како не сум пушен, така. Не можете да работите како и останатите. Па се стагнал сум у градците, така. Стегнат сте во рацете. Така сте роден? Со таква диагноза сте роден? Така. Така сте роден. Во оваа куќа живеете, ова е од вашите родители куќа? Од зашто, знаеш? Од твоите родители, така? Како се направи такава страна? Не сте успеале ништо да приправите. Не, што ќе направиш? Лесно ли е да се живее од тутун? Лесно е. Нема, Нема лесно. не стига. Не стига. Нема. Никогаш силна мукна и самоуверена жена. Денес самоохрана мајка на едно 3-годишно девојче, Лејла Бакал. Денес е на улица со својата ќерка и се моли за помош, да најде работа и да може да живее некаде под кирија. Добар ден. Добар ден. Ела, Оливера, Да, срце на дланка. мило ми е. Браво. Претпоставувам дека не сте добро, штом не повикувате нас. Вашата братучетка ве пријави во срце на дланка и ни кажа дека одите од куќа на куќа. Да, точно. Што ви се случи во животот за да пропаднете волку?
2014 година заминав за Турција. Таму бев многу успешна, работев, имав свое работно место, куќа, кола, се. Од каде заминувате во Турција? Од Македонија. Од Белес? Да, од Велес за Турција заминувам. Таму бев успешна работна жена, ама откако запознав девојчето на таткој, се ми се преврта наопаку и пропадна. И се лошо ми се случи. Што конкретно ми се случи? Се изгубив. Работно место, кола, куќа, долгови затворајки. Во тој момент останав трудна. Корона беше ризична трудноќа имав. Него го зема у затвор. По правило човекот имал 15 досија. Јас не сум имала поима. Откако дознав, јас се трнав од него, избегав. И со девојчето гледав само да обстанам мој живот. А како обстојувавте? Сигурно ми беше многу тешко, само храна во туѓа земја. Многу тешко ни беше, со помош на комшиите, на околината, ни носеа јадење, памперс, млеко. Од еден на друг се кажува дека имам потреба од помош, дека сум самохрана мајка, дека со девојчето не можам да работам, пошто од Турција од 3 години примаат у градинка. Сепак вие се обидовте да Да. се вработите, но што Се. се случи? Ја оставив на друга жена за да ми ја чува малата, ама не можев да ја добијам додека сум на работа, а само еднаш два пати имам право на телефон да се јавувам. После каде што работи в газдата почна до надуа да прави проблеми и ми рече, значи не може вака, додека треба да си ги решиш проблемите со малата и со твојот живот, ќе не можеш ни да работиш на мир. Значи главата не ти е мирна, срцето не ти е мирно, се си го под стрес. Не е нормално, значи додека не се средиш самата, не ќе можеш ни да работиш. Немаш на кого да ја оставаш, мора на непознати луѓе оставаш да те чуваат, а не можеш да ги добиеш, се плашиш, дали е киднапирана, дали нешто и се случи, дали таткој дојде ја киднапира, се и од памет и не можев ни повеќе да работам. Тој немир ве враќа назад во Велес, Да, но и тука се мачите. тука повеќе. Што ви се случува во моментов? Тука моментов, до минатата недела бевме под Кира и тоа со помош на сестрите мои и на околината собра донација за нас, за под Кирија да влеземе. Додека исплативме тоа се, сега не можев да најдам работа, не влегов, документациите не ми беа готови, до денеска не ми беа завршени. За развод, брак, здравствени книжки немавме, не можам градинка да ја пишам без здравство, матичен лекар бараат. За мене исто така, значи ми побара за развод брак да имам наведено у системот, за да можам да примам и социјално, и за да можам да правам другите работи за незе. Значи се треба со доказ. Тоа до денеска сите ги решив тие работи и сега основното ми е за да обстанам у живот со ќерка ми. Ова е дел од Да, собата каде што живеете, може да влезете? да, може да влезете. Ова е куќа на сестрата. Да. Тоа е куќа на сестра ми. Тука, значи, живееме 6 члено. Тука остануваат зет ми, сестра ми и двете мали дечиња тука спијат. И јас со моите внуки горе. Тешко е да растете вака. Без никаква поддршка, без приход, дете. Многу е тешко. Ви бара ли нешто? Се ми бара, ама немам услови да ја пружам. Значи, гледа кај другите деца нешто и она бара. Немам. Кога немам, не можам да ја пружам и тоа ми е најкриво. Значи, да не можеш ни играчка да ја купиш, ни чоколаду да ја купиш. Вчера ми кажавте дека е роден ден. Да, вчера и беше роѓен. Го прославивте? Не. Сите и правја само happy birthday обично, ама торта нема, балони нема, ништо нема, прославување нема, пошто немам услови. Јас сум тука кај сестра ми, значи нези сум ми терет, они се 6 члено. И јас со ќерка ми дојдов, значи повеќето не можам ни да си пронудиме, а не па да правиме. Кој не сака на своето дете да направи роѓен, да пречека, да дочека, се да прави. Нема таква мајка што не сака. Која мајка не сака на своето дете се најубаво да пруши. Нема, ама кога немаш, не можеш. Само се залажуваме, кога ќе почне мами да работи, ќе ти купи тоа, ќе ти купи ова. Само така.
Се смета дека нашиот живот е постојано патување. И денес ќе патуваме кај две семејства кои ќе го стават своето срце на дланка. Верувам дека го знаете начинот на пријавување и понатаму 075 304 405 или пак на социјалните мрежи на Facebook, Instagram и Twitter. Моето име е Оливера. Започнува најновото издание на Срце на дланка. Со екипата на Срце на дланка и денес бевме кај едно семејство кое што навистина многу тешко живее. Денес ќе ве запознаеме со семејство кое што ќе се обиде преку раскажување на својот животен проблем да си го промени својот живот на подобро. Валентина Миткова е силна селска жена и можеби олицетворение на македонската жена од минатото. Од Дамјан пред 30 години се мажи во Радовишко Габревци со лице кој од раѓање има здравствени проблеми. Можеби тоа ќе ја принуди, но и зајакне да биде цврста во растењето на децата и градењето на домот. Зашто таа и тогашно и денес е и маж и жена во куќата. Ова семејство живее од тутун и можеби никогаш немаше да се пожала доколку не беше неспособноста на сопругот Трајан да работи сам со неа, додека нивниот син Радко се бори со тешки проблеми и болки во главата кои траат со денови и постојано се повторуваат, а само синот знае како да го вози тракторот и од него зависи целата работа на нива. И покрај тешките услови тие не добиваат никаква социјална помош. Годишната заработка оваа жена умешно ја распределува да имат за се помалку и да не дојдат во состојба да гладуваат. И условите во куќата се лоши, бидејќи се е останато и недопрено од времето на родителите на Трајан. Сепак се надеваат и ќе кажат доволно име само да им дозволат социјална помош, за да можат да бидат сигурни дека еден ден нема да гладуваат. На ова топло, тешко е да се стои само на сонце, а камоли да се работи по ниви, по бавчи, да се обработува тутун и слично. Ваква тешка животна судбина ќе ви раскажеме во продолжение во семејството на Валентина од Грбевци. Добар ден. Добар ден. Добар Добар ној. Оливера. Здраво, јас сум Срце на Радко. дланка, мило ми е. Ве пријавија. Да. Вие лично не се пријавивте, Да, но веројатно роднини или пријатели? Не, сваќа ни е таа. Ме пријави. Да, она, да, И ни сваќа. кажа дека Да. живеете во стара куќа и Да. дека живеете во тешки услови. Да. Што е вашиот проблем? Како живеете? Ја не знам как да ти кажам. Тешко живееме. Тешко Да, живеете? да. Од што живеете? Што работите? Земјоделие тутун. Како е во ова време да се работи тутун? Тешко се работи, тешко. Тешко е тутуно да работиш. Станувате предпоставувам Да, рано? да. Това е да. А што да правиме? Кога одите, Радко? Од 4 сато одаме на тутун. Дали сте добри здравствено? Тешко е да се издржи на волку топло време. Ето, што да правиш, мора. Не сме баш добри, ама у здравството, ама што да правиме, мора да работиме, нели? Што да правиш друго? Епа, Ова ви е куќата во Да. која живеете? да, Това е. да. А каде ви се нивите со тутун? Надолу се, на полето. Далеко? Тука. Далеко, Некаде не се многу далеко, ама и не се ни близко. Така, средно. Вие двајца само го работите тутунот? И он оде помалку бере, ама не може баш да бере Супругот? много. Да, оде помалкучко бере, ама не може. Не е повеќе. Ние повеќе двојцата го работиме. А вие како? Млад сте, гледам. Како е да се живее од тутун? Како вие? Како? Тешко. Тешко е. А што ви е на вас? Имате ли некаков проблем? Това е глава. Што ти е за главата? Мигрена. Имаш главобол. Да. Кога ги имаш тие главоболки, можеш ли да одиш да обработуваш Не. тутун? Не може. И тогаш Тогаш ништо лежам. лежиш, Да. додека не ти помена. Да. У темна соба. Колку заработувате од тутунот? Може ли да се помине годината од таа заработка што ќе ја направите? Оно не може да се, нели, прекара за цела година, ама ќе си спараш и мора да прекараш за това. Иначе не можеш така да прекараш цела година од тутуно само. Колку од прилика земавте лани од тутунот? 150.000 дали сме земали. Не знам, точно не знам, нели баш, И ама тие треба толку. да ги распределите Да, за да, оваа да. Да, сите? за цела куќа, цела фамилија, цела да си го определиш. Друг приход земате ли? Не, да. Ништо. Зошто не земате? Па нема, не ни дават. Не ви дават никаква помош? Да, не. Се што земате со... тие Со наша деца под, што да, со наша, се.
од наша подси се. Нема никаква примање од државата, ништо. А сопругот работи ли со вас? Абе, ода, ама не може да работи како што треба, нели? Помалку, така како дома да не е, нели, сам да не го остава. Иначе не може он толку да работи, не. Толку способен. Не. Добар ден, Оливера. Како живеете, како работите, како го поменувате животот? Да не можеме, да тешко многу, скапо се, не се купува ништо. А што вие на вас? Зошто не можете да работите? Да така не можеме. Не сте добар. Трема имам, како стагнал сум у вратите, така, да како не сум пушен, така. Не можете да работите како и останатите. Па се стагнал сум у вратите, така. Стегнат сте во рацете. Така сте роден? Со таква диагноза сте роден? Така. Така сте роден. Во оваа куќа живеете, ова е од вашите родители куќа? Од нашите, Од твоите родители, така? Како се направи такава страна? Не сте успеали ништо да приправите. Не, што ќе направиш? Лесно ли е да се живее од тутун? Лесно е. Нема. Нема лесно. Не стига. Не стига. Нема. Валентина пред 3 децении се мажи со Трајан од Габревци, со надеж дека ќе имаат убав живот. Не ни помислувала дека сите одлуки и обврски до животно ќе бидат врз нејзиниот грб. Раѓа 2 деца, син и ќерка. Ќерката се мажи, а синот е со неа и сопругот и главниот во обработката на тутунот, зашто сопругот не е способен да вози трактор и многу да работи. Затоа синот Радко и не може да си најде работа со стабилна плата. Приходот од тутунот не е доволен, пак ново семејство убаво да живее. А од каде ви е вас потеклото? Од каде дојдовте тука во ова село? Од Дамјан. Од Дамјан? Да. Од горното Дамјан, не долното што населбото, горното. Пред повеќе од 30 години се мажите во ова село Да. и во оваа куќа дојдовте да живеете, така? Да. Оваа куќа вие купивте или тука е... Не, јас тука завари од свекрвата. Од Сакрват? Да, од свекрвата. И тука ви се лоши условите за живот? Да. Како е во зима, во зимските месеци? Те едва ја згрејуваме куќите, едва и се топлеме, едва и така. Не успеавте сите овие децении да ја поправите малку куќата, да... Не. Зошто? Епа нема пари, нема. Тука сте роден во оваа куќа, Трајан? Туа сум. Тука сте. Имате браќа? Имам. Четворица сме и две сестри. 4 браќа и 2 сестри. А како живеевте како деца? Имам од поднапад повеќе работиме. Сега нема. Замина тоа време. Се оженивте со Валентина и имате 2 деца, син и ќерка. Така. Што работите? Сега помалку бака. Тату се име. Друго ништо со. Помагаш ли ти, работиш ли ти? Те не можам многу шо. Зошто? Што ти е? Па сега, такова. Не си добар? Не. Што ти е? Така, само имам многу така го... Имаш здравствени проблеми? богатство. Така. Како живеете тука во оваа куќа? Стара е од твоите баба и дедо? Да, стара е. Тука го помина детството? Тука. Може би ќе се потсетиш како живееше порано како дете, како сега? Да, може. Како? Лошо. И како дете не живееше лошо? Да. Зошто? Епа лошо, ти нема ништо лошо. Што нема? Нема. Се нема. Пари, се нема. Твоите немаа пари ни тогаш? Немат. Кога беше дете, како бе прехрануваа со сестрата? Епа шо ќе најдат тоа? Од што живеете? Од едно татунче. Татун. Сиот живот Да, работите да, тутун? да, од татун е целиот живот. Од како дојдовте тука на невеста? Да. До ден денес? Се од това. Садите да, тутун? Да, се од това. Како се преживува тутунот? Тешко е мал. Не, од тие години понапред се преживяваше, нели? По беше скапичко, после плаќаше тутуно, после купуваше, можеш нешто да си купиш, може на страна да си оставиш, нели? Па не копа. А сега вие 5-6 години, 10, нема. Нема живот, не. Само како за еден леп, за едно јадење и повеќе не можеш да си искараш на крај пари. Са бајле у 4 треба да станеш, да одеш дока 9-10 сато да береш тутун. Не, мачен е тутун, и трошок има у него, стварно многу е трошок у него. Колку е трошок у него. Додек да го искараш тај тутун, многу е. Не се живее од тутун, не живее само од тутун. Сорле.
се живее. Едва и прекарваме. Тешко ви е. Ама што да правим? Зошто, како живеете? Која е тежината која може ли да ни објасните? Мене ми е најтешко, ти мажом не може да работи. И се на дет. Това ми е најтешкото, другото не ми е. Ви е жал за детето? Да, И тоа се разболе? да и оно се. Од лани цяло зима по доктори го носи. И това ми е најмачно. Насекаде на снимајне, насекаде, кај ќе рече глава, глава и како мало дете плака. Кај ќе го фане главата. Они сега го боля, ама нели па потолку, не, ама па од време на време па го фаќа. А татко му ништо не може, не разбира, не знае. Не е оден на градо, не е там, не може. Јас не сум толку, нели, ама јас снајдувам се па колку, толку, нели па. Иначе он не знае, јас го водам и на доктор, на сегда. Страшлив е, страх го, забузма да му вадат, почна да плака. Таков беше кога се запознавте? страшлив е, да, страшлив е, трема има многу. Многу е страшлив. Што е лошото? Зошто? Што сум болен, Што ти е, Радко? глава ме боле. Од кога започна со такви тегови? Одамна 5 години веќе. Одиш ли на лекар? Одам, Што ти велат докторите? мигрена, Мигрена. да. Нема ли лек за тоа? Ми пием апчина и па нема. Тука ме боли едната страна, главата. Добро. Силни се болките? Да, силни се. И кога ќе те фати главоболката, не можеш да работиш? Не можам. Одам на доктор, инекција ми стават. И тоа често ти се јавува? Често. Те се глава да боли секоја вечер, се навечер и не може и оно. Ако не е оно, те ние не можеме да киме. Кај не можеме ништо да работиме. Вие сте зависни од него, а тој е зависен од вас. Ако не, добро, така. Меѓутоа, кога ти си болен и кога не можеш да одиш? Тога е одат на блиското, тука. У количкото. Тога јас не одам. Па не можам. По 3 дена ме боле главата. Толку се силни болките? Да, 3 дена ме држи. После некоја време нема, после па. И па која е здраво одаме, која не може, не одаме. Па не може он да тера, дека јас да ај близко тука, нели, одам у количката, у гајбата ќе го однесам. А инче далекото надоле не можем да го носам. Која можеме одаме, која не можеме не береме. Абе целиот терет е на мене повеќе. Што он ништо, ни оде на пазар, ни знае, ни ништо. Треба јас да го одведам. Он имал браќа, ама браќите го затутале. И затоа така е, таков е. Они се поголеми браќа сите, а на него ајде, он дома и он ништо не знае и така. А не земате никаква помош? Да, не. Поднесовте ли барем малку социјална помош? Ама удих социјалното, питах, вика, такво, не може, вика, него следува. Видите, синот не може да се вработи Он не може због татко му. Због татко му не може, оти не може татко му да работи и затоа детето е дома. Да. Тие зависат од тебе за да Да. отидеш со тракторот, нели? Да. Не можат они сами да одат. Не може да. Не може тато трактор да го вози. Ако не сам, јас нема и да идат. Не можат да работат. Те така не можем да работам Како другите. како трема им раците и ништо не можем. Немате стабилност во Ни раците. за рајне, ни за други работи. Така сте роден? Име, така, Така сте роден. добро, така. Още од мал. Тука доле не може да поправам. Горе малко 2 соби там направих ги. Пред 5-6 години правеше се, стварно се правеше. Остануваше некој динар, сега не. Сега име многу трошти, возилото многу трошок троше. Име, нели, струи, канти, ѓубре, се плаќа и нема, скап е, живото е скап. Ти идеш на градо, нема што да земеш. Скапо, а не се купува ништо. Со малку пари, колку ти купиш? Ти јадеш една неделя, 2 и нема после. Не сте можели ниту куќата да ја поправите. Не, како да напримите и вакаво стана, гледаш какво е. Ништо не можуваме да купиме неа.
Ништо не може да купите. Не. Ова е се оставено од вашите родители. Еми, од них. И така го стои, и така. И така. Тече кујките. Кермиите не и бива. Тече. Ка врне дош. Со тие што кажаја на човеку 120-30 илјади, знаеш, цела година прекараме со тие пари. А да некои, они за 5 дена ги трошат човеста, а ние цела година се и прекараме, стварно. Не сме уделен нигде да спрошетваме, ние никаде се сме дома. Не сте излегли од селово? Абе, не, само до Радој што одеме. Кој имам потреба, иначе у место еднаш дали одам. Толку еднаш у место. А кај ќерката? Не сум уидела. Од Ѓурѓевден на Ѓурѓевден одеме. Ти мислиш, абе, ако идам, знаеш колку е скапо? 2000 пари треба тоа там. Скапо, превозот скап многу. Еднаш годишно ја гледате. И толку. Она чат пат доваѓа, и она нема кола, и толку. Големата оддалеченост на селото од градот прават ова семејство уште потешко да живее, па затоа се надеваат дека ќе ја отплатат куќата со годинешниот приход од тутунот кој ја виделе и резервирале во Струмица. Таму барем ќе каже Валентина, синот може да најде и работа, а таа и сопругот колку можат ќе садат самите тутун. Но сепак најголема помош со оглед на здравствените проблеми на сопругот ќе биде социјална помош или нега за Трајан, која ќе им даде поголема сигурност и можност полесно да го поминат целиот месец. Како е да се живее во толку далечено село? Па нема превоз, не можеш да си идеш на пазар, не можеш да си идеш да зарадувиш, нели кај се разболеш, не можеш да си идеш на доктор, нема сушо да идеш. Како се снаоѓате кога треба да излезете до градот? Па одеме до горе до таа бензинската шо и там има, нели? Едно комбе, две има там од селото по едно и одеме до там. Ништо нема. Ништо, ни продавници, ништо. Во Радовиш. Од годините кога подобро заработувавте од тутунот, успеавте да земете и една куќа во Струмица. Абе, ено се сега, тек не е. Уште не ви е доплатен? Да, тек е ено звајзимо. И сакате таму да се преселите? Да. Ќе бидете близко и до ќерката, Да, таму е да. мажена. Да, Меѓутоа, видите и таа е стара и таа треба да се поправи. да, треба. Ева има две соби и таа за поправање, купатило нема и таа. Има така тараста што е 2 степенци, не било покриена, нели се ажија. И паднало што капало, што врнало, има и неа за поправка, кажувам јас. Ама веко ми иде така поправајќи. Тука поправах малку, нешто и така. На работа негде. Сакаш да се вработиш некаде? Мислиш дека се ќе биде полесно од обработката на тутунот? Епа, ќе видиме дали ќе е поарно. А за твоите родители? Они там ќе си бидат. Што ќе прават дали? Ќе сеат тутун малку. И тоа. Помалку од колку сега, Да. меѓутоа да има уште една плата. Да, Имаш ли желби? Која ти е најголемата желба? да се женам. Да си создадеш семејство? И да имаш посигурен живот? Да. Земате ли некаква помош? Помош од државата? Нема ништо. Зошто не ви даваат? Па сега, не дават. Не ви даваат. Секој година не дават, не бива работа, не биде. Ако платам, нели сета куќа, есента до новата година треба на жената парите да ги изберам. Ако ги соберам парите до новата година, после нова година, тутуно да си продаваме, нели? Од тутуно ни са парите, ние немаме друзи пари. А таму од што би живеела? И ми таму од земјоделие, пак ќе работиме, што да правиме? Друго нема. И там така ќе е. Секој ден се повторува истата приказна. Го натрупуваме животот со изговори дека не можеме, не знаеме, не е дојдено времето, ќе почекаме. Но што да чекаме? Дали да ни помине животот или се надеваме дека за 10 на 20 години ќе дојде вистинското време за остварување на соништата? Неверојатно е колку животот е едноставен, а колку ние самите го комплицираме. Колку само отчукување на срцата се отчукани напразно. Затоа, да не го одложуваме животот, да се вооружиме со позитивни мисли и со сигурни чекори да тргнеме напред кон целта. Зашто животот сака кога се бориме и секогаш не наградува со победа. Ако не сега, тогаш во времето кога тоа најмалку го очекуваме. Ке дозволите да ве однесеме кај уште едно семејство кое што живее во тешки услови и кое што преку ставање на срцето на дланка ќе се обиде убаво да живее во иднина. Меѓутоа ќе бидеме потребни и навистина ние преку нашето делување да им помогнеме за вртење на страница во нивниот нов живот.
Понекогаш животот не се одвива како што посакуваме и мечтаеме, иако секојдневно се будиме со желба да бидеме подобри и поуспешни од вчерашниот ден, со желба да бидеме посрекни утре и похрабри од вчера. Силна, храбра и самоуверена жена е Лейла Бакал, која потекнува од Велес, а поголемиот дел од животот го минува во Турција. Можеби причината поради која се распаѓа незиното семејство и таа мора да биде израснато од баба и дедо, е болеста на мајка и која и денес, како што вели таа, живее во свој свет. Кога ќе стане полнолетна, Лейла заминува кај татко и во Турција, каде станува силна и финансиска самостојна жена, со купен стан и автомобил и отворена собствена фирма. Се до моментот како што ќе каже таа за познавањето на таткото на Есилја, кој не знаејќи дека има полициско досие ќе ја повлече на дното. Поради долгови од него ќе го изгуби и станот и автомобилот, а 1 година и половина од како тој ќе замине во затвор, таа самохрано живее од милостината на соседите во Турција. Една пелена, раскажува Лейла, ја употребувала и по 3 дена. Ако не ја донеле храна хуманите соседи, со денови гладувале со ќерката. Тоа ќе ја принуди Лани да се врати во родниот Велес и со парите собрани од страна на незините сестри да издржи под кирија сето пред известно време. Во меѓувреме не се снашла со вработување и повеќе нема каде да живее со малата, а таа преслатката, 3-годишната Есилја. Од постојаните преселби и лошиот живот постојано се разболува. Некогаш јас помагав на безпомошните, а денес јас барам помош за мене и ќерка ми, кажува оваа повредена мајка. Иако ослабната и физички и психички, Лейла живее и се бори за своето дете и замолува да се вработи, да најде дом за неа и ќерката, зашто само така би се смирила и би била посрекна. Никогаш силна, мукна и самоуверена жена. Денес самоохрана мајка на едно 3-годишно девојче, Лейла Бакал. Денес е на улица со својата ќерка и се моли за помош, да најде работа и да може да живее некаде под кирија. Добар ден. Добар ден. Оливера, Да, срце на дланка. мило ми е. Браво. Предпоставувам дека не сте добро, штом не повикувате нас. Вашата братучетка Аска ве пријави во срце на дланка и ни кажа дека одите од куќа на куќа. Да, точно. Што ви се случи во животот за да пропаднете волко? 2014 година заминав за Турција. Таму бев многу успешна, работев, имав свој работно место, куќа, кола, се. Од каде заминувате во Турција? Од Македонија. Од Велес? Да, од Велес за Турција заминувам. Таму бев успешна работна жена, ама откако запознав девојчето на таткој, се ми се преврта наопаку и пропадна. И се лошо ми се случи. Што конкретно ми се случи? Се изгубив. Работно место, кола, куќа, долгови затворајки. Во тој момент останав трудна, корона беше, ризична трудноќа имав. Него го зема у затвор, по правило човекот имал 15 досија, јас не сум имала поима. Откако дознав, јас се трнав од него, избегав и со девојчето гледав само да обстанам мој живот. А како обстојувавте? Сигурно ви беше многу тешко, само храна во туѓа земја. Многу тешко ни беше, со помош на комшиите, на околината, ни носеа јадење, памперс, млеко. Од еден на друг се кажува дека имам потреба од помош, дека сум самохрана мајка, дека со девојчето не можам да работам, пошто од Турција од 3 години примаат у градинка. Сепак вие се обидовте да Да. се вработите, но што Се. се случи? Ја оставив на друга жена за да ми ја чува малата, ама не можев да ја добијам додека сум на работа, а само еднаш-два пати имам право на телефон да се јавувам. После каде што работи газдата почна до онадоа да прави проблеми и ми рече, значи не може вака, додека треба да си ги решиш проблемите со малата и со твојот живот, ќе не можеш ни да работиш на мир. Значи главата не ти е мирна, срцето не ти е мирно, се си го под стрес. Не е нормално, значи додека не се средиш самата, не ќе можеш ни да работиш. Немаш на кого да ја оставаш, мора на непознати луѓе оставаш да те чуваат, а не можеш да ги добиеш, се плашиш, дали е киднапирана, дали нешто и се случи, дали татко и дојде ја киднапира, се и од памет и не можев ни повеќе да работам. Тој немир ве враќа назад во Велес, Да, но и тука се мачите. тука повеќе. Што ви се случува во момент? Тука моментов, до минатата недела бевме под кире и тоа со помош на сестрите мои и на околината собраа донација за нас, за под кирија да влеземе. Додека исплативме тоа се, сега не можев да најдам работа, не влегов, документациите не ми беа готови, до денеска не ми беа завршени. За развод, брак, здравствени книжки немавме, не можам градинка да ја пишам без здравство, матичен лекар барат. За мене исто така, значи ми побара за развод брак да имам заведено и наведено у системот за да можам да примам и социјално и за да можам да правам другите работи за незе. Значи се треба со доказ.
Тоа до денеска сите ги решив тие работи и сега основното ми е за да обстанам у живот со ќерка ми. Ова е дел од Да, собата каде што живеете, може да влезете. да, може да влезете. Ова е куќа на сестрата. Да. Ова е куќа на сестра ми. Тука, значи, живееме 6 члено. Тука остануваат зет ми, сестра ми и двете мали дечиња тука спијат. И јас со моите внуки горе. Тешко е да растете вака. Без никаква поддршка, без приход, дете. Многу е тешко. Ви бара ли нешто? Се ми бара, ама немам услови да ја пружам. Значи, гледа кај другите деца нешто и она бара. Немам. Кога немам, не можам да ја пружам и тоа ми е најкриво. Значи, да не можеш ни играчка да ја купиш, ни чоколаду да ја купиш. Вчера ми кажавте дека е роден. Да, вчера и беше роѓен. Го прославивте? Не. Сите и правя само happy birthday обично, ама торта нема, балони нема, ништо нема, прославување нема, пошто немам услови. Јас сум тука кај сестра ми, значи нези сум и терет, они се 6 члено и јас со ќерка ми дојдов, значи повеќето не можам ни да си пронудиме, а не па да правиме. Кој не сака на своето дете да направи роѓен, да пречека, да дочека, се да прави. Нема таква мајка што не сака. Која мајка не сака на своето дете се најубаво да пруши. Нема, ама кога немаш, не можеш. Ти само се залажуваме, кога ќе почне мами да работи, ќе ти купи тоа, ќе ти купи ова. Само така. Лейла е родена во Велес и немала среќа да расне во семејство од мајка и татко, зашто мајка ѝ се разболува хронично, па татко ѝ се преженува во Турција. Таа откако завршува образование заминува кај татко и каде продолжува да се бори за поубав живот. Успева да купи стан и автомобил, да се вработи во фирма за бела техника, па да отвори сопствен бизнес, но тоа ќе трае се до моментот кога го запознава таткото на незиното дете, кој, како што тврди Лейла, бил криминалец и ќе ја дотурка до дното. Сама ја минува бременоста, сама го раѓа детето, а подоцна сама ќе се бори за да преживеат со Есилја. Родена сум во Велес. Потеклото ми е турчинка сум, ама тука сум родена. Израсната сум од Турција. Во семејството, освен мајката и таткото, имаш и уште 2 сестри. Да, 3 сестри сте. 3 сестри сме. Од првиот брак на татко ми, од вториот брак имам полубрат и полусестра. Во Турција. Да. Како беше животот како помлада, кога беше без обврски? Без обврски кога бев срекна. Додека беа живи баба и дедо. Тоа е. Они ми беа и мајка и татко. Родителите Они беа на се. татко? На мајка ми. На мајка. Тука од Велес? Тука од Велес. А по нивната смрт што се смени и зошто се смени? Се смени. Мислам, кога немаш грб кога татко, дедо ми беше и татко и мајка. Се, оно од како почина, се ни се смени. А што се случува со мајка ви? Мајка ми е болна, значи духовен болест има, психички раздвоена. Самата себе, у нејзиниот живот си живее. Ниту зборува, ниту ништо. А со кого живее во моментов? Она со војко ми војна ми. Си ја бараш среќата надвор од Македонија и заминуваш за Турција. Меѓутоа и таму не наидуваш на поддршка. Што се случи? Таму заминав по 2014 година, преку работа, мислам, со работа. Работев во една самостојна фирма, која ми беше и платата убава. И таму работниот однос што ми беше, си бев таму директорка главна. Испод мене работеа 70 души, значи со сите имав разбирање, се окей. После 2018 година го запознав на ќерка ми татко и ми влезе во животот. Само јас мислев дека го познавам, ама не сум го познавала добро. Бил лажкоман. Апаш бил, човекот имал 15 досие. Ништо немав поим од тоа. Додека на низе не останав трудна. 4,5 месеци додека бев на низе трудна, тој да од пред врата го собра. Немав поима ни што се случува, ни како. Кога го праша, ќе ти кажат, ќе ти објаснат. После кога отидов у судот за да дознам, ми кажа, оваа особа има 15 досие, има залежење 9 години, 9 месеци. Јас шок. Само таму, на земја.
Бевте бремена со Да, девојче? со малата 4,5 месеца бев. Под кирија живеевте во тој период? Не, во тој период си имав мој стан со кредит земен. Самата си го исплаќав, работев, си го исплаќав, имав и кола и се. Ама откако он влезе у затвор, ми стави други долгови, повлече кредити, јас повлеков на мој име за да давам, за да му помогнам. Отворив своје работно место и го напуштив тоа самостојното работно место, се отворив своје работно место и тоа морав да го затворам. 2020 година корона дојде. Јас имав ризична бременост. Докторите ми забрани на нога, не смеш да стоиш, стрес не. Ама јас сите проблеми се повеќе ги имав. И се морав да дадам. Куќа продадов, кола продадов. За да ги затворите долговите? Долговите, да. Значи со неговите лаги мене ме стави на дно. Се изгубив. Само да вербета дури ме отиде. Јас толку јака жена што бев. Сега се мислам толку не сум силна, не сум јака, дека не можам ништо. На дното ме донесе. Есила се роди 12 јули 2020. И со незе така исто. И на пораѓајот сама бев, се сама. Сама ја протуркавте бременоста? Се сама. Сама и откако се роди? И трудноќата, и кога се породив, и посен тоа, значи 3 години, се само морам да обстанам на нога. Колку време издржавте таму со малата? Па околу 2 години. Како издржувавте кога не работевте? Како издржував, значи од тоа што продав куќата и станот, имав мало стан придонес, тие си ги имав стајна банка. Тие додека можев, ама uz тоа време барав и работа, ама у Турција правилата не се како у Македонија. Значи, и да имате мало дете, од 3 години у градинка е примат. Самата требало да знае да зборува, потребите да си ги кажува. Оние на градинка не ќе да ја примат. После тоа ме примија на една работно место, даделка земавме. Со даделка оставив 3 месеци, ама у тој момент Есила ми беше 8,5 месеци, 9. Заби вадеше, температура имаше, ама и даделката што ми беше, не беше како што треба. Не можев ни на телефон да ја добијам, а не можеш ни нон-стоп на телефон да збориш кога си на работа. И морав и газата ме примети дека имам проблеми се повише околу незе. Со грижата, со кој ќе ја чува, како е, шо е. Ми рекоа додека не се среди со малата, не можеш ни да работиш, ни сама да обстанеш на нога. Значи треба помош или самата за да обстанеш, или ќе ја дадеш кај татко и, или у дом да си ја дадеш за да можеш да обстанеш, или со незе, или за поубав живот самата да се бориш. Вие не сакавте во никој случај? Не можам. Ниту една од тие опции? Не. Јас за незе претрпев многу. И гладна останав и на улица, ама не оставам никош. Не, нема шанс. За незе животот би го дал. Ја мислам заради незе се разборив се повише, пошто немам услови ништо да ја прушам. Ништо сака, ни да ја подадам, немам. Услови немам. Од таму ја носам како торба. Тешко ми е многу. Години и пол се мачам, се борам. Каде можам да обстанам, таму гледам да се задржам, да остане на едно место. Мислам и низината психа дека не е уред. Не е само на едно место самостојна. Нема ред, нема куќа, нема услови за живот. Некогаш приметувам понучињата мои кои го загорлува татко им, она со милно очи и гледа. Значи, многу ми е мака за се. И фали таткова љубов? Да. Го бара повеќето пати. Рековте, сте останували гладни и на улица. Тоа беше во Турција или тука? Во Турција. Таму ми помага само комшиите. И ден денеска комуницирам со нив преку WhatsApp. Они, Господ здравје да им даде, не знам, немам зборови како да им опишам. Немавте храна за Не. детето? Има, не знам како да опишам. Еден памперс ми го ставала 3 дена. Мала додека беше. Не знам, го чистев, нон-стоп го ставам. Не знам како се опишува тоа. Јас дојдов до таков момент што сакав и самоубиство да вршам. Не можам да издржам. Од една страна си викаш болките што ги имаш у себе, маките,
Од друга страна не за ја гледаш, има побарувачки, сака, ама не можеш да ја пружиш. И внуките ме прашува, зошто плачеш, тете, така вика. Не можам, немам мир. Се осеќам како вишок сегде. Не само сега, тука кај сестра ми сегде. Само не знам како, кај да се задржам, барам една гранка, да се фатам и да обстанам. Значи ми треба само да обстанам у живот. Не ми треба ништо повише. Здравето да си го имам. Кога би имала и добра работа, и плата, и едно место за живење, само да не мислам за повеќето, да не е ни скапо, да е под кирија, ама да не е скапо. Сама и без поддршка Лела нема да издржи долго во Турција, па сестрите ѝ помагаат да се врати во Велеси и платила 1 година кирија. Таа мислела дека во меѓувреме ќе се вработи и ќе го запише детето во градинка, но иако аплицирала во над 60 фирми од никаде, не добива потврден одговор. Тоа уште повеќе ја спушта на дното и лани во август, оди со малата како азилант во Германија. Но и таму условите биле лоши, откако било загрозено здравјето на Есилја, таа се враќа назад во Велес и завршува на улица. Во моментов живее кај едната сестра каде условите исто така се тешки. И како и секоја мајка што храбро се бори за среќата на детето, така и Лела замолува само да најде вработување, за да може да плаќа градинка, кирија и да купува храна за неа и детето. Да, до неделата под кирија бев тоа како Германија, она околу пријателите ни додека бев Азул, зимото бев таму 3 месеца, се пишав Азул. Да пробам и таму ако можам да се задржам со подобри услови со се. Со малата, ама отидовме, малата таму ми се разболе. Пошто и таму не ќе ни на лекар да не носат. Условите воопшто ни во Азулство не се убави. Што се случи? Се разболе она. 4 дена ми беше дехидрирана девојчето, 40 степена температура, повраќање, се тоа. Не ќе ни на лекар да ми ја носат. Ми рекоа, вие ќе се ја носите сама, сами ќе се вратите, ама јазик не знам. Услови немам ни за носење, болница не знам каде пат. Веќе не можев да издржам. И на сестра ми кажав, сестра ми рече, ќе дојдеш кај нас, ќе помогнеме во лечењето, после, ако сакаш да се вратиш, ќе те вратат. Но не сакавте тоа да ви се повторува и се вративте назад во Не ќе да ја изгубам фактички. Јас за незе себе направив. Значи само за подобро услови, ама кога не може, ги нема ти услови таму, јас не можам незе да ја изгубам за само тоа да го имам. После тоа таму сестра ми од сите околината што ги има познати, непознати, сетми на работно место. Ние наваму со комбе дојдовме. Комбето ни го платија. Станот ни го фана, они пред време го фана. За колку време има платено, ја мислев за тоа меѓу време ќе најдам и работа. И не за дека ќе се ја запишам у градинка, ама пошто имавме со документациите проблем, тоа со чекање, се одложи. Јас за работа имам аплицирано над може 60 фирми. Никаде не успеавте да се вработите? Никаде. Бидејќи во неделата ве изфрлија и од станот, каде што со месеци не можевте да платите кири. Да, пошто не можам да исплаќам. Дојдовте кај другата сестра. Да, кај незе сум сега моментално и они се 6 члена. Живеат од 2 соби и они немаат услови за нив. Не можам ни товар да им бидам, и мене ми е мака. Во една мала соба велиш спиете 5 души Да. со децата. Внуките спијат на лежајот и ја керка ми на душикот. Тука спијат зет ми, сестра ми со 2 мали. Немам значи ни кај да одам. Немам друга фамилија, немам ништо. Во есента, кога дојдовме лани, тогаш приметив дека имам болки и сега за тоа да се лечи, само ми се донесе одлука дека има нешто, ама со лечењето не можев ништо, пошто немав здравствена книжка. И затоа сега треба да преземам мерки за тоа, за моето здравје, за да можам да бидам с керка ми. Не бевте ниту официјално разведена, ги чекавте и тие документи? Да. Денувиве ги средувате? Дете ги средивме. Фала Богу, до денеска беше се. До денеска ги решиви тие проблеми. Пошто не примам ни социјална помош, никако за самохрана мајка, не можев ништо за тоа да аплицирам. Пошто тој документ се ми укочи. Ни за здравство можев, ни за самохрана мајка или за социјално, за ништо. А за храна како се снаоѓаш во овој период кога си без денар? Без денар, кога сум сестра ми шо ќе донесе ако испрати или донесат, ќе направам за децата и за мене. А за пари, моментално сум парични сум. Она носто бара нешто.
Ако види кај братучетка и нешто не се бара, ако види од внуките мои децата имаат нешто и она бара. Како ја објаснуваш дека немате средства за да го има тоа? Ќе влезем мами на работа, ќе ти купи. Само со тоа можам да го петам. Сите и честита роден ден, happy birthday, ама торта си бара дете, не можеш со видео го направиш тоа. Како тога, тој момент го изведовте? Не го изведовме фактички, Не само дуваше? да заборави, да. Немаше торта за роден ден? Не, тоа ништо не онадвиме. Немам услови, не можам и на сестра ми да и барам и товар да и бидам, пошто она си има другите потреби. И ова што носи се на низе се од внука ми, од на сестра ми другата керкичка. И од Турција така, од други ми носе. Сигурно тоа никогаш не сте го замислувале дека вака ќе го гледате своето дете. Никогаш. Јас кога бев сама на други деца што немале сум им помагала, ама денеска за моето немам. Тоа ми е многу криво. Не знам, за мене единствено чари е само да се вработам, да си бидам самостојна, да си почнам со лечењето, со лекувањето, пошто јас повише од самата себе, јас самата себе не си требам, на керка ми треба. Нема никого на автоматски. И сега се плашам она да не остане сама. Сите ние никогаш сме скршени, паѓаме и знаеме да сгрешиме. Затоа и сме луѓе. И сите луѓе посакуваат исто, малку љубов, почит и внимание. Но понекогаш мислиме дека и тоа е многу тешко никој да ни го даде. А толку малку треба за некој да не охрабри кога сме на дното и да ни подаде рака за полесно да издржиме. Сите знаеме да заглавиме на угорници. Дури најголемиот тркач знае да се замори и да застане, да земе воздух и понатаму да продолжи. Затоа се смета дека разликата помеѓу победниците и оние кои што се откажуваат е токму во вербата во себе и неоткажувањето. Никој никогаш не треба да се откажува. Токму затоа секогаш треба да се соочиме со нашиот проблем, да земеме длабоко воздух и да го раскажеме на јавноста. Верувам дека сте горди што помогнавте низ оваа сезона на многу семејства кои денес живеат подобро. Тоа е благодарение на вас. Да помогнеме и понатаму, да помагаме на сите оние кои што ќе го стават срцето на дланка, затоа што нашето малко некому може да значи се. Валентина Миткова е силна селска жена и можеби олицетворение на македонската жена од минатото. Од Дамјан пред 30 години се мажи во Радовишко Габревци со лице кој од раѓање има здравствени проблеми. Можеби тоа ќе ја принуди, но и зајакне да биде цврста во растењето на децата и градењето на домот. Зашто таа и тогашно и денес е и маж и жена во куќата. Ова семејство живее од тутун и можеби никогаш немаше да се пожала доколку не беше неспособноста на супругот Трајан да работи сам со неа, додека нивниот син Радко се бори со тешки проблеми и болки во главата кои траат со денови и постојано се повторуваат, а само синот знае како да го вози тракторот и од него зависи целата работа на нива. И покрај тешките услови тие не добиваат никаква социјална помош. Годишната заработка оваа жена умешно ја распределува да имат за се помалку и да не дојдат во состојба да гладуваат. И условите во куќата се лоши, бидејќи се е останато и недопрено од времето на родителите на Трајан. Сепак се надеваат и ќе кажат доволно име само да им дозволат социјална помош, за да можат да бидат сигурни дека еден ден нема да гладуваат. Понекогаш животот не се одвива како што посакуваме и мечтаеме, иако секојдневно се будиме со желба да бидеме подобри и поуспешни од вчерашниот ден, со желба да бидеме посрекни утре и похрабри од вчера. Силна, храбра и самоуверена жена е Лейла Бакал, која потекнува од Велес, а поголемиот дел од животот го минува во Турција. Можеби причината поради која се распаѓа незиното семејство и таа мора да биде израсната од баба и дедо е болеста на мајка и која и денес, како што вели таа, живее во свој свет. Кога ќе стане полнолетна, Лейла заминува кај татко и во Турција, каде станува силна и финансиска самостојна жена, со купен стан и автомобил и отворена собствена фирма. Се до моментот како што ќе каже таа за познавањето на таткото на Есилја, кој не знаејќи дека има полициско досие ќе ја повлече на дното. Поради долгови од него ќе го изгуби и станот и автомобилот, а 1 година и половина откако тој ќе замине во затвор, таа самохрано живее од милостината на соседите во Турција. Една пелена, раскажува Лейла, ја употребувала и по 3 дена. Ако не ја донеле храна хуманите соседи, со денови гладувале со ќерката. Тоа ќе ја принуди Лани да се врати во родниот Велес и со парите собрани од страна на незините сестри да издржи под кирија сето пред известно време.
Во меѓувреме не се снашла со вработување и повеќе нема каде да живее со малата, а таа преслатката, 3-годишната Есилја, од постојаните преселби и лошиот живот постојано се разболува. Некогаш јас помагав на безпомошните, а денес јас барам помош за мене и ќерка ми, кажува оваа повредена мајка. Иако ослабната и физички и психички, Лела живее и се бори за своето дете и замолува да се вработи, да најде дом за неа и ќерката, зашто само така би се смирила и би била поусрекна.